Училиштето ќе ги отвори вратите за сите заинтересирани и талентирани ученици во среда на 24 август. Ивана Митковска има повеќе за ова. Ивана, повели. Да, во овој дневник на Канал 5 ни гостуваат двајца исклучително млади и талентирани момци кои што ги следат најновите светски достигнувања и секако сакаат да ги пренесат и кај нас. Станува збор за Климент Серафимов кој што студира на MIT во Бостон и Марко Чалосан кој што веќе македонската јавност го запозна уште пред 6 години кога Марко на само 9 годишна возраст доби сертификат од компјутерскиот гигант Microsoft и стана најмладиот Microsoft систем инженер во светот. Значи, како што споменав, имате една одлична идеја, а тоа е да отворите едно училиште овде во Македонија, каде што ќе ги споите најдобрите ученици со најдобрите ментори и секако нели ке, а тоа е една идеја која што вие ја имате нели разгледано со голем број талентирани ученици како што сте вие. Климент, може ли да ни каже за што точно станува збор? Да, значи од нашето лично искуство од средно и од основно училиште имаме сфатено дека во Македонија има неверојатно голема потреба за образовен систем кој ќе ги стимулира и потикнува талентираните ученици да напредуваат уште повеќе. Ова и нашето школо примерно ќе биде таргетирано кон ученици кои се надпреваруваат на олимпијади како по математика, физика, хемија, информатика и така натака. И всушност во нашето школо првпат во историјата на Македонија ќе има спремања за светската олимпијада по математика, физика и информатика под една институција. Ова иницијатива за ова школа има прераснато од нашите буквално нашите лични пријателства што сме ги развивеле во последниве неколку години, преку кои пријателства ние се имаме подучување меѓусебно со нашите другари, имаме учење од интернет и така натака, и се имаме поттикнато да достигнеме резултати да дојдеме до светски реномирани коледжи како MIT, Harvard, Оксфорд и така натака. И ние сакаме нашето искуство на учење да го предадеме на помладите генерации, тоа знаење да остане во Македонија. Тешко ли беше да привлечете, еве да кажеме, студенти од најреномираните универзитети во светот? Па не, заради тоа што реално за студентите од најреномираните универзитети во светот се буквално нашите другари. Као некој од нив се Бојан Серафимов, Филип Бојаровски, Божидар Станковик, Ана Арсовска и така натака. Сите овие млади луѓе кои имаат работено во своето средно за да излезат надвор од државата, за да си ги надополнат своите знаења, сега се организираме за да тие знаења ги вратиме и ги задржиме во Македонија. Така, Марко, која ќе биде твојата улога во целиот овој проект? Зошто сметаш дека ова е потребно, да кажеме, за Република Македонија и што ќе представува тоа за државата? Па мојата улога првично ќе биде јас да бидам како професор, во некој смисол да им го пренесам моето знаење на учениците, но сепак и јас да учам од нив и да го надополнам моето знаење, што усвари го рефлектира идеалот на училиште, сите да го надополнуваат знаењето на другите. А зашто мислам дека е потребен овој проект? Па можам да кажам ово одлично искуство како надпреварувач по информатика, дека многу е тешко да се најдат добри ментори кои што можат да ве спремаат интензивно. И заради тоа, заради колку е тешко тоа да се исполни, ние помисливме дека треба да има некоја институција што ова ќе го направи полесно. Затоа одлучивме да го креираме ова училиште, да кажам. Така, и што ќе значи тоа за државата? Какви кадри можат да произлезат од ово училиште кое што вие планирате или да го основате и да го отворите? Па ова многу ќе им помогне на државата, особено на нејзиниот бизнис сектор, бидејќи и странските инвеститори ќе бидат помотивирани да дојдат во државата, да креираат фирми овде, бидејќи ние ќе произведуваме повеќе квалитетен кадар, кој што е способен да работи во нив, и со ова ќе го спречиме тој излив на талент што го имаме сега во Македонија, каде најдобрите ученици, наместо да останат тука, одат да учат во странски универзитети, како MIT и Оксфорд. Ние што пробуваме да направиме е да го задржиме овој талент тука, да ја подобри државата и нејзината економија. Така, ти имаш учествувано на голем број надпревари широм светот, имаш освоено голем број сертификати, еден од нив е токму и оној сертификат кој што го споменавме во Microsoft. Кажи ми колку тебе ти беше тешко нели да се подготвиш за овие надпревари и колку еве во овој случај ќе помогне вашето училиште за сите идни генерации кои што ќе сакаат да учествуваат на такви надпревари?
Па за мене најголемата тешкост, како што кажав, за спремање за натпреварите е наоѓање на некој ментор кој што може да ве подучува. Сепак, колку и да вие да пробате, да колку и вие се трудите, уствари да учите сами и колку работите, многу е тешко без некој што повеќе знае од вас да ве научи. Затоа ја креираме и самова институција. Исто така би надополнил дека во нашето училиште самите ученици ќе создадат една академска социјална академска средина каде што меѓусебно ќе се мотивираат, инспирираат да си надополнуваат своите знаења за да се спремаат за натпреварите. Така, дали имате све што ви е потребно за отварање на ово училиште како што споменавме? До сега имаме најдено доста голем број на професори, имаме направен доста број на партнерства со луѓе од странство. Меѓутоа се уште ни се потребни финансии за да се изнај за различни трошоци кои би биле за школата и вклучително и стипендии. Ние со така сакаме да ги стипендираме талентираните ученици кои не би можеле да си дозволат да учат во една ваква приватна установа и за тоа ги повикуваме сите филантропи, алтруисти и бизнисмени во Македонија кои ќе препознаат потенцијал во оваа идеја да инвестираат во македонското образование. Отварањето на школото ќе се случи на 24 овој месец, 24 август, заради тоа што 24.8.2016 е многу интересен датум, буквално 2.4.8.16. Таа геометриска прогресија е убава символика за почетокот на едно вакво школо. Ќе се одржи во City Hall отварањето, каде што ќе имаме младинска конференција, каде што луѓе во учениците од македонската диаспора ќе дојдат и ќе презентираат за нивните успеси, исто така ќе се презентира и школото и што ќе биде. Исто така би сакал да дополнам дека учениците во ово училиште не само ќе учат во традиционалниот смисол, туку исто така ќе креираат свои проекти за како дел од едукативниот процес. Тие проекти подоцна може да се продаваат на некои македонски компании и од тоа да се добива профит кој ќе биде користен за подобрувањето на училиштето, правејќи го само издржливо. Сега на нас само што ни треба е се тие иницијални финансии за да го започне целиот овој циклус. Така, Марко, и уште едно интересно прашање до тебе за крај. Светските медиумите споредуваат со Бил Гејтс, односно едни од написите беа дека новиот Бил Гејтс е роден и тоа токму во Македонија. Како го коментираш сето тоа? Како да го коментирам тоа? Мислам, голема гордост е да бидам спореден со еден од најголемите личности во денешниот свет. Сега јас како се гледам, јас пробувам да не се гледам себе си како копија да речам од некој друг, јас пробувам нешто свое да создадам. Но тоа е многу голема гордост да бидам споредуван со некој како Бил Гејтс. Така, Климент и Марко, ви благодарам за гостувањето, ви посакувам многу успеси и понатаму и со вашето училиште и секако нели на ваш професионален план. Студио, како што можете да слушнете, ова беше разговорот со Климент Серафимовски и Марко Чалосан, да кажеме едни компјутерски гении кои што ја прават Македонија горда и се надеваме дека и понатаму ќе го прават тоа.